Мега популарната хрватска пејачка Северина ќе биде главна ѕвезда на овогодинешната Пастрмалијада во Штип, која ќе се одржи од 21 до 23 септември. Три вечери штипјани и гостите од целата држава и надвор од неа ќе уживаат во богата музичка програма. Свеченото отворање ќе биде во петок на 21 септември, традиционално со сечење на џиновската пастрамалија, по што следува музичкиот дел. Програмскиот дел и музичкиот дел го отвора Кристина Арнаудова Петровски, потоа Влатко Стефановски, Дани Димитровска и на крајот, некаде околу 23 часот, е белградската група Ван Гог. Втората вечер, односно во сабота, вечерта ја отвораат двајца штипјани, Зоран Илиев и Јоце Панов, после кој настапува хрватската ѕвезда Северина. Очекуваме и таа вечер да ја заокружиме и со настап на еден од нашите диџеи. На 23 недела, вечерта ќе ја отворат Либеро Бенд, потоа е Мирза Селимовиќ и Амадеус Бенд како завршна програмска група. Подготовките за целата манифестација се при крај, а интересот од угостителите е голем. Локацијата е она веќе потврдена и најфункционална до сега што била, на просторот на Дуйле, на кружниот тек, со учество на угостители од Штип, најголемиот дел. Ја имавме првата средба со угостителите и интересот на угостителите од Штип е навистина на завидно ниво, како и изминатите години. Направивме првичен договор, сѐ во функција да ја претставиме пастрамалијата во најдобро светло, значи да имаме квалитетна пастрамалија, да имаме добра понуда и да имаме пред сѐ добра забава. Генералниот покровител на Пастрамалијадата е Скопска пивара. Општина Штип од својот буџет за манифестацијата одвои 2 милиона и 500 илјади денари. Останатиот дел ќе биде покриен од покровители и спонзори. Се очекува манифестацијата да чини вкупно 4,5 милиони денари.